Емисија за хумор. И сатира. Драги слушатели, во неделава што ја испративме во мајчината, ние скопјаните толку многу се тресевме, што почнавме да го мразиме дури и зборот тресам. Меѓутоа, ве уверувам дека за ова најмалку виновно е скопското утрусно подрачје, бидејќи тоа не натера да се тресеме само неколку дена. Не е виновна ни топлификација, иако поради неа се тресеме најмалку по и три месеци годишно. Не е виновен ни ЕВН, иако поради сметките што почнуваат да ни идат уште во октомври, ние се тресеме се до јуни. Според сознанијата на сеизмолошката екипа на Хихирику, најголеми виновници за овој наш уплав се нашите политичари кои веќе 25 години тресат глупости од катаклизмички размери. Ако и понатаму продолжат вака да тресат, нека ни е горнион на помош! Ајде ти све. Здраво, живо, Петкано. О, Ристе! Боже! Боже, Боже, ова е неверојатно. Што? Колку повеќе старееш, толку си поубава, Петкано. А, вистина? Жеми видело. А ти, што си омрславел вака како мачор во февруари, бе, Ристе? Е, судбина, Петкано. Е, каква судбина, бе, Ристе? Шизичка судбина, Петкано. Шизичка судбина? Да, јас и Ристејца моја на стари години почнавме да водиме ноќен живот. Аман бе, одите по кафеани? Не. А на концерти? Не. А на игранки? Не. Па каков ноќен живот водите, бе, Ристе? Трчаме. Трчате? Да. И каде трчате? На кеј? Не. А на Водно? Не, Петкано. Трчаме по скали. Трчате по скали? Да, кога ќе стресе трчаме како ненормални. Ристејца пред мене, јас по Ристејца. Чекај, бе, Ристе, чекај, па Ристејца пред извесно време правеше операција на колку, бе? На двата, Петкано. Па како тогаш трча? Како трча? Скока по четири скали одеднаш. Ау, чувај не, Господе! Што се крстиш, море, чувај не, Господе? Од цела зграда, таа секогаш прва излетува напред. Ако продолжи вака да тресе, ќе ја пријавам на следната олимпијада. Здраво, Трајче. Си плакала мајката што е здраво. Е, за жал така е. А дали знаеш зошто си ти овде? А, нормално. Овде сум затоа што двајца ненормални медицински браќа ме донесоа врзан во лудачка кошула. Немој да ги обвинуваш, Трајче. Тие мора да те донесат овде. Ја, и зошто? Еми, затоа што добија налог. Налог? Каков налог, бре? Налог да донесат во душевнава клиника еден опасен лудак. Јас опасен лудак? Извини, ама јас друг освен тебе овде не гледам. А, грешка си, докторе. Каква грешка, е? Ами, и ти си овде до мене. Што? Сакаш да кажеш дека јас сум луд? А? Ами, не знам за тебе, докторе, ама за оние надвор гарантирам. Надвор? Каде надвор, бе, Трајче, каде? Па се знае каде, бе, докторе, во државава. Во државава? Да, бе, целава држава ни е претворена во лудница. Што? Абе, тебе ова ти е смешно, а? Да, бе, да. Абе, многу ми е смешно. А во која смисла е претворена во лудница, бе, Трајче, а? Во која? Па се знае во која смисла, бе, докторе. Во психијатриска. Во психијатриска? Да, бе, замисли. Кај нас има повеќе аута отколку што има возачи. Е, да, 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 за жал во право си. Е, кај нас има повеќе полицајци отколку криминалци. Има два пати повеќе цркви и џамии отколку што има верници. Е, па сега... А што е најстрашно, докторе? Има два пати повеќе политичари отколку што има бирачи. Е. Па добро, бе, добро, Трајче. Што заклучуваш ти од тоа? Што заклучувам? Е. Јас? Е. Што заклучувам јас? Да, бе, да. Е, мој докторе, тоа значи ни доаѓаат луди времиња. Лудоска на, лудо леле лудница, арами, леле цела судница, едниот рајот крале, другиот народ крале, тралала, тралала, сама си го барала, тралала, тралала, сама си го барала. Лудоска на, лудо леле лудница, арами, леле цела судница, едниот рајот крале, другиот народ крале, тралала, тралала, сама си го барала, тралала, тралала, сама си го барала. Лудо стана, леле душа стегаме, од ајдуци, каде бре да бегаме? Европа принцип има, Балканци тешко прима, тралала, тралала, сама си го барала, тралала, тралала, сама си го барала. Лудо стана, леле душа стегаме, од ајдуци, каде бре да бегаме? Европа принцип има, Балканци тешко прима, тралала, тралала, сама си го барала, тралала, тралала, сама си го барала. Лудо стана, леле бре не спиеме, од душманот каде да се криеме? Векови свет ти зема, сака бре да те нема, тралала, тралала, сама си го барала, тралала, тралала, сама си го барала. Лудо стана, леле бре не спиеме, од душманот каде да се криеме, векови се ти зема, сака бре да те нема, тралала, тралала, сама си го барала, тралала, тралала, сама си го барала. Леле, леле, на кедо макине мој. Брзо, брзо спасувај ги децата. Леле, леле, отидовме сите, јабара, на кедо. Аман, мори жено бе, што се случило? Леле, ќе се убијам. Како бе, што се случило? Не гледаш дека целава зграда се тресе? Леле, леле, вистина, тате, тате, брзо, тате, тате! Што е, бре, синко, што се случило? Брзо, ни дојде! Што ни дојде, бре? Пензијата? Архангел Гаврил ни дојде, свекре! Архангел Гаврил? Да, бе, да. Ајде брзо да бегаме пред да не закопа живи. А, леле, мајко, кој ме натера од златно Крушево да дојдам овде во Скопје? Леле, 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 еве пак, пак, пак затопли, наќе! Леле, готови сме. Комши! Еј, комши! Леле, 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 жено, жено, оди, види кој е. Јас имам два бајпаса, ќе рикнам од стрес. Море, море, да знаев какво јуначиште се крие во тебе, не те земав, па таман да беше еден единствен на светов, наќе, така да знаеш. Кој е? Ама бе, комши, отворете бе, јас сум Наце! Наце! Абе, да. Наце бе, абе ти нормален си? Абе, зошто? Како зошто бе? Па ти не бегаш надвор? Ама, мори комшивке, шо мајка барам надвор? Јас дојдов да ве поканам горе. Каде горе бе, Наце? Кај горнион? С краја, подалеку, подалеку од нас. Дојдов да ве поканам горе кај мене, дедо Пауне. Кај тебе? Зошто? Абе, да поиграте малку, ја женам ќерка ми. Што? Абе, оваа бучава доаѓа од кај тебе? Ја бе, трештат зурни и тапани, а игралците скокаат до таванот. Море, ненормален човек. Абе, ти сега најде да прави свадба? Зошто е? Како зошто бе, идиоте? По олку тресење во Скопје, сега некој и да прдне, сите ќе фатат вицвиделија. Од сите свадби, најскапа свадба е свадбата што ја правиме со умот. Како да не бидеме најдобри играорци на светот, кога цел живот играме како што ни свират? И ората ни се слични на политиката. Први од орото секогаш се откачуваат ороводците. Ако немате такт, не можете да играте ни оро, а не да водите држава. О, тешкото! Колку сме лесни! Ај, Господе, абе, Господе Боже, па овие не се токму, бе. Кои? Па овие новинари. Новинарите? Зошто? Како зошто, бе? Бе, читај, бе, што пишува овде, бе. Каде? Е, овде, е, овде, читај. Аха. Кројачкиот занает изумира. Господа чувај та брани, бе. Кројачкиот занает изумирал. Па добро е, па добро, ако изумира, што се може тука, бе? Изумреа и казанџиите, и чевларите, и бојаџиите, и сатчиите, абе ги згазило времето и фајрот. Абе, можеби тоа важи за другите, брат, ама кројачкиот занает кај нас нема да изумре никогаш. Ја, зошто е? Еми, затоа што ни е пресаден во кодот. Хе, како да не, во кодот. Кој ти ги кажува овие глупости, а? Кој? Глупости? Аха. Абе, ова ми го кажува вековното искуство, брат. Вековното искуство? Да, хајде, еве, кажи, дали големите сили ни ја кројат историјата? Па нормално дека ни ја кројат. А дали нашите гениални лидери ни ја кројат судбината? Уште прашуваш, па се знае. Што се знае, бе? Што се знае? Па се знае дека ни ја кројат. Тие тоа го нарекуваат партиска визија. Да им се мочам во визијата. А дали позицијата што е на власт ја крои иднината? Еми, разбира се. Затоа и ги избравме, да ни скројат колку што е можно поубава иднина. Па што јадеш тогаш трици, бе? Никогаш досега Македонците немале олку многу кројачи како што имаат сега. Единствен проблем е што сега сите почнаа да ни кројат капа, а ние не знаеме кај ни е главата. Ода на глупоста. Леле, луѓе, душичка ми ѕемне. Од сите страни некој ѕвер ме демне. Од утрина дома душмански ме гледа мојата венчана душманка Неда. Надвор разбојници од сите страни се ѕверат во мене како црни врани. На работа шефот, што се вика Славче, ме гледа озгора како да сум мравче. И мојот месар, господинот Влајче, го остри ножот како да сум бајче. А од екраните лидери се ѕверат. Леле, по избори кожа ќе ни дерат. Како што е ова наша Македонија, како што е ова наша Македонија. Леле, нема нигде таква друга држава. Леле, нема нигде таква Бајкедонија. Ајронц! Чекај, бе, зошто фараон, бе, шише? Е, затоа што овој овде веќе дамло сам. Јас сум дамло сам? Па ти, ами кој? Кажи му, бе, Чукан, Чукан. Па ти, ами кој? Да пееш таква песна за Македонија, мора да си мртов пијан. Кажи му, бе, буре, кажи му. Мора да си мртов пијан. Ја. Жими жито, само мртов пијан може да пее таква песна за земја која во се последна. Која? Која, бе, во се последна? Па се знае која, бе. Твојата Бајкедонија. Што е? Што? Ја, бе, сите вие сте се тапосале од ова брзосмрткава. Македонија во се била последна. Па да не е случајно, а? Е, не да ми простиш, ама не случајно, туку намерно. За овие 25 години Македонија ги прешиша сите и од последна стана прва земја во светот. Чекај, бе, чекај, чекај, чекај. Во што, бе, прва, во што? Во се. На пример? Па е, на пример, Македонија има повеќе милионери отколку Швајцарија. Така ли е или не е така? Да, да, бе, да, да, така е, така е. Македонија има повеќе коцкаришта од Монте Карло. Точно! Точно. Точно! На секој чекор коцкарница. Коцкарница, да. Македонија наша има повеќе мафии од Италија. Италијанците можат вода да ни носат. Абе, абе, Македонија има повеќе политичари од цела Европска Унија, бе. Леле, вистина е. Еј, да живеат сите наши политичари! Е, па сега, што ќе кажете сега? Како што е ова наша Македонија, како што е ова наша Македонија, нема нигде таква друга држава. Леле, нема нигде таква Бајкедонија. Што е ова наша Македонија? Како што е ва наша Бајкедонија? Нема нигде, леле, таква друга држава. Нема нигде, леле, таква демократија. Овде може секој да си прави држава. Да не дели, да не сели, да не јоктиса. Никој нема ни со поглед да го прекори. Ниту ко што прават сегде да го затвори. Овде можеш да си џапнеш цела фабрика, да си плукаш, да си пукаш, да си дивееш. Леле, кај ќе најдеш, кажи, таква слобода? Како ти што сакаш, братче, да си живееш. Овде може секој да си прави држава. Да не дели, да не сели, да не јоктиса. Никој нема ни со поглед да го прекори. Ниту ко што прават сегде да го затвори. Леле, леле, Панче бе, ти си? Да, да, јас сум, за жал. Боже, Боже бе, Панче бе, ти си се видел на што личиш? Да, да, личам на сенка од човек. Па што си се направил таков бе, Панче? Не сум се направил јас бе, Тошо, ваков ме направи животот. Леле, леле, Боже Господне, не можам да те гледам. Ти паднала сета коса. Ми паднала, да. И забите, и забите ти паднале, бе. И тие ми падна. О, ти паднал и мевот. Ми падна, да. Се надевам дека тој под мевот сѐ уште ти стои со гордо крената глава. Тој ми падна, бе, брат. Боже, Боже, па тебе сѐ ти паднало, бе, Панче. А не јална си? Јална сум. Да, е. Ми се качи притисокот. Притисокот? Ми се качи и шеќерот. И шеќерот? Шеќерот, ми се качи и долгот кон банката. Леле, сирома. Ми се качи и Боје. Кој ти се качи? Боје, бе. Абе, ти епте си се мрднал од умот, бе, Панче, ти си станал хомо. Не, бе, така. У, да е с краја и подалеку. Па како ти се качил тој скот, бе, Панче? Ми се качи на глава. На глава? Да, бе, по 100 пати на ден ми доаѓаше над мене и ми се дереше. Ти треба мене да ми ја бацуваш сенката. Јас ти дадов парче леб, ако јас не ти дадев парче леб, ти и твоите ќе умревте од глад. Леле, гад! Гад невиден! И? И едно утро ми пукна филмот и му вратив. Како му врати? Исто, тој мене парче леб, јас нему векна. Како? ти нему векна. Е, ха, купив една векна, ја замрзнав во фризот, па со неа го треснав по глава. Леле, и? И тој отиде во болница, а јас на улица. Боже, па кај си тргнал сега? Одам да купам векна леб. За јадење? Не, за стојко. Господа, престанете да бирате кадри кои за ништо не се кадри. Не радувајте им се претерано на промените. И оваа есен ќе паднат само лисјата. Нашите големи соништа се само уште еден доказ колку сме биле заспани. Не барајте сѐ да биде според законот. Не е законски. Прво не натераа да заземеме став, а потоа ни удрија реденка. Повелете. Стрижење. Стрижење? Какво стрижење? Нуларица. Нуларица? Да, што се чудите? Како што се чудам, бе, господине? Не гледате дека ова е елитна самопослуга? Елитна самопослуга? Да. Море, каде отиде техниката? Значи, сам да ги земам чешелот и ножиците и штрак, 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 да се дотерам како што сакам. Така? Не, не ме разбравте, господине. Да? Да, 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 да. Овде немаме ни чешли, ни ножици. А, пардон, пардон, значи поново со машинка. Каква машинка? Па за стрижење, де? Ама одете по ѓаволите, човеку, што сте запнале толку за тоа стрижење? Е, де, не лутете се, мајката, сум запнал, затоа што си имам мака. Ја, каква мака? Па, гледате каква. Сум се направил како буф. Леле, леле, мори мајче, леле, ќе си ги изедам непцава. Ја, ве чешат? Море, ако те почешам јас тебе по грбот, има да скокаш од задоволство, јасно? Ама, бре, зошто? Затоа што ова не е берберница. Не, разбираш, не е берберница. Разбра? Не разбирам. Како не разбираш? Ба така? Пред неполн час купив неколку ситници од вашава елитна самопослуга и кога видов дека ме избричивте, си реков: „Ајде, Дуле, врати се. Таму кај што бричат, мора и да стрижат.“ Епиграм! Господе Боже, ќе паднам во кома. Технолошки вишок, испаднав и дома. Леле, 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 мори мајче. Коце, бе? Шо ти е, бе, Коце? Леле, во која матна сега да се давам? Леле, бре, таксиратлио, кажи ми, што ти се случило? Катастрофа, севно. Леле, каква катастрофа, бре? Што зборуваш? Се си прокоцкав. Што? Што си направил? Се си прокоцкав! Што се, бе, Коце? Се ја прокоцкав платата! Си ја прокоцкал платата? Е, дај само платата! Си ја прокоцкав и колата! И колата? Е, дај само и колата! Си ја прокоцкав и куќата! Ама бе, Коце, бе, што зборуваш, бе? Како си ја прокоцкал куќата, леле? Ја прокоцкав на четири попа. Си ја прокоцкал на четири попа? Да, ме закопа со четири попа! Леле, Коце! А? Кој, бре, те закопа со четири попа? Диметрев. Кој? Диметрев. Јас имав четири попа, а тој имаше четири кеца. О, о, леле, Коце, леле, Коце. Што ќе рече сега жена ти, Споменка? Е, леле, жена ми, Споменка ќе ми остане само во спомените. Зошто? И неа, и неа ја прокоцкав! Леле, Боже, Коце, бре! Како, бре, неа си ја прокоцкал? На четири кеца! Јас имав четири кеца, а Диметрев имаше кентафлеш! Леле, леле, па ова е неверојатно! Е, да, тоа е толку неверојатно што се ми се чини дека Трев ме наместил! О, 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 и сеа од што ќе живееш сега? Не знам! А да, ај да ти дадам еден предлог. Кажи! Еве, абе, знаеш што? Побарај заем од фирмата. Не можам! Е, зошто? И фирмата ми отиде. Што бе, и фирмата си ја прокоцкал? Не мори јас. Ами кој? Директорот! Е, па, еј, па тогаш, знаеш што? Ќе побараш помош од државата. Леле! Е, што е сега, га, сега, што е? Абе, и државата ми ја прокоцка! Се собрале, се собрале коцкарите. Ќе ми одат, ќе ми одат хладилница. Ќе си дадат, ќе си дадат платичката. Румба, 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 ба. Ајде, чудо големо. Леле, оф, аман, аман. Секој ден по кило месо на газдите. Недела по едно гуде рešpečено. Годишно по една парма прокоцкана. Румба, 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 па. Ајде, чудо големо, леле, оф, аман, аман. Леле, што е овој резил македонски? Кај да одиш, гледаш само хладилници. Никој веќе не ја рецка државата. Румба, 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 па. Аман, чудо големо, леле, оф, аман, аман. О, каков ти е тој начин, бе, господине? Кој начин? Како кој начин? Па така ли се влегува кај доктор? Извинете, многу сум болен, доктор. Да? На што се жалите? А на што не се жалам, бре, докторке? Мислев што ве боли, де. А што не ме боли, бре? Леле. Добро, добро, ајде. Кажете ми, каде ве боли? А каде не ме боли, бе, доктор? Цел сум претворен во една огромна болка. О, леле, Ајде, ајде, смирете се. Тоа е само неуроза поради она што се случува на Балканов. Леле, колку ме боли за Балканов. Ма сите не боли, господине. Останавме ние на маргините на историјата. Леле, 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 колку ме боли за историјата. А нормално, од историјата произлегуваат сите општествени односи. Море ме боли за општествените односи, докторке. О, о, готово. Умирам, умирам, носете ме во мртовачница. Така само ви се чини, господине. Дури и кај нас не се умира така лесно. Ја? Да, душата им ја вадиме пред да ги умреме. А ти? Што? Што јас? Ти си здрав како дрен, само... Што само? Само се нервираш што ЕУ одлучила за влез во Шенген зоната да почне да наплатува пари. Леле, да знаеш колку ме боли и за ЕУ и за Шенген зоната. О. А за приемот во НАТО? Леле, а многу, многу ме боли и за приемот во НАТО. А, знам, знам. Што? Да. 100% реагираш емотивно поради однесувањето на нашите лидери. Леле, леле, да знаеш колку ме боли за нашите лидери. Е, тогаш, извини, ама во таков случај здравството е беспомошно. Леле, леле, колку ме боли за здравството. Леле, леле, леле. Па зошто тогаш доаѓаш овде, бе, нездрав еден, а? Доаѓам за да се изнавикам и да се изнакукам, докторке. Што? Дојдов, врескав и оздравев, што би рекол Цезар. Е, сега ми е поарно. Ајде, здраво! Господа, 1000 пати досега сме ви кажале дека ние кажуваме само еднаш. Знаете која е разликата меѓу бившите и идните функционери? Бившите имаат криминално минато, а идните криминална иднина. никаде нема толку лажни светци колку што ги има меѓу партиските богови. Од сѐ што прокоцкавме во животот, најглупаво си го прокоцкавме животот. Не е точно дека јас сум настанал од мајмун. Мајмун почнаа да ме прават политичарите. Здраво, шефице. Здраво, Васе. Кое е добро? Донесов тројца симпатизери кои се умрени по нашава партија. А, вистина, о, вистина е ова, бе, господа? Да. Видете, јас сум умрен од љубов кон вашата партија. И јас. И јас. Е, баш ми е мило. Зашто без љубов денес не можеш да направиш ни дете? А не да бидеш член на сериозна политичка партија како нашава. Така ли е или не? Така е. Е, така е. Ами како? Е, сега, Васе, кажи им кое е првото правило што важи за сите во нашава партија. Првото правило е да се заколнете. Да се заколнеме. Да, секој со заклетва да ја бетонира припадноста кон оваа партија. Добро, добро, добро. Еве јас прв. Се колнам дека секогаш и секаде ќе зборувам вистина, вистина и само вистина. Добро, ајде ти. Јас се колнам дека за одбрана на нашите идеали сум готов да си дадам сѐ што имам, па дури и животот. Добро, ајде ти. Јас се колнам дека кога ќе дојдам на власт, ќе лажам, ќе крадам и живи луѓе ќе јадам. За доброто на нашата партија, а особено за мое добро. Добро. Добро, ами како? Васе, дојди малку. Да, шефице. Првите двајца истерај ги. Да ги истерам? Да. Зачлени го само последниов. Зошто? Зашто само тој ја зборуваше вистината. Партио моја убава, здраво живо на лидерот, да живее 100 години, функција да ми подари, функција многу висока, што носи пари, леле, неброени. Господе, Отечен, Господе, чувај го, чувај лидерот, тој ни е сѐ што имаме, тој ни е лика, прилика, тој ни е татко и мајка, тој ни е патот, леле, за Европа. Дојдовме сите голтари, сега сме сите богати. Дојдовме бистри селани, сега сме сите граѓани. Партио лична убава, без тебе што ќе правевме, во долгој леле ќе се давевме. Ајде, следниот нека ми влезе. Јас. Влегувај и дај ми ја книшката. Да се соблечам? Нема потреба. Знам што имаш и горе и долу. Ајде сега, пеј. А, со маки сум се родил јас, со маки јас ќе си умрам. Маки. Што правиш, бе, Мице? Еј! Па вие ми рековте да... Господе Боже, што сѐ не шета по овие ходници? Кога реков пеј, мислев, кажи ми што мака те донесе кај мене. А, пардон, извинете, не сме се разбрале. Значи? Имам еден голем комплекс, докторке. Каков комплекс? Сексуален? Не, комплекс дека не сум човек. Дека не си човек? Ами што си, бре, Мице? Експериментален глушец. Што, што, што си? Експериментален глушец. Не, не, ич не е смешно, бе, докторке. Дури и моево име Мице кажува сѐ за мене. И шо кажува, бе, Мице? Па, кажува дека некој во оваа држава мене ме претворил во заморче. Глупости. Аха, аха, глупости. На работа ме третираат како заморче. Е, кој тоа? Сите. Дома ме третираат како заморче. Трговците ме третираат како заморче. Медицинарите ме третираат како заморче. И медицинарите? Ехе, точно 30 дена ми беа потребни да добијам мој термин за кај вас. А што да речам за политичарите, докторке? Тие мене цел живот ме третираат како заморче. Па добро, бе, Мице, а, Да. ако веќе така се чувствуваш, мислам, како заморче, не? Аха. Тогаш морам и јас да ти дадам упат и мој термин за психијатар. Леле, леле, ве молам, ве молам, немојте. Зошто? Како зошто, бе, докторке? Додека јас стигнам до психијатар, 100% ќе ме изеде некој мачор. емисијата за хумор. И сатира. Заврши. Бидете живи и здрави, среќни и весели, и сакајте се, како што ние ве сакаме вас. I love you.